Синдикатите за здравство поделени. Едни на преговарачка маса, други на улица. Додека репрезентативните најголеми синдикати воглавно се задоволни од досегашните зголемувања, од независниот синдикат на здравствени работници со протести и вклучени сирени. Пред болниците ширум Македонија побараа платата да им скокне за нови 30%. Меѓу другото сакаат да имаат бенефициран стаж. Оние вработени што работат со договори на определено време да добијат решенија, а да се ревидира и колективниот договор. Со 25 години стаж, платата ми е помала од почетна плата на сите маркети во Македонија. Значи, со тоа не сакам јас да деградирам некоја професија, туку сакам да ви кажам како стојат цифрите. Со таа плата ние не можеме да го преживееме месецот. За Министерство за финансии имаше. УЈПС се закани со штрајк дека нема да работи. Издегува луѓето добија 30%. Што треба ние да направиме? Со оваа влада, со оваа власт немаме друг спас. Очекуваме еве министерот за финансии да не повика. Дали ќе не повика, не знам. Значи радикализација. Најверојатно тоа ќе биде, меѓутоа до кој степен ќе одиме со таа радикализација ќе видиме отом потом. Откако од Министерството за здравство кажаа дека пари за ново зголемување нема, и премиерот Димитар Ковачевски порача дека досега оваа влада најмногу ги зголемила платите во здравството. Иако се легитимни, барањата треба да се одвествуваат со можностите на буџетот, подвече Ковачевски. Во меѓувреме, членството на Синдикатот на клинички и самостојниот за здравство и фармација не дадоа поддршка на протестите, но претседателите за Канал 5 кажаа дека секој има право да го бара она што смета дека му следува. Уште еднаш потврдија дека во поголема мера се задоволни од годинишните зголемувања што се случија во два наврати, а овие репрезентативни синдикати кои како најголеми имаат право да преговараат со властите и сега се намаса со надлежните и разговараат одделно за коефициентите, што треба да донесе дополнително зголемување на платите в година.